Кога желбата е посилна од можностите, тогаш Божиот благослов стапува на сила. Жителите од источната страна на Виница во очекување на изградбата на новиот храм Свети Лука, кој постепено го разубавува овој дел од градот. Градежните активности на кровната конструкција се пред самиот крај, а надлежните свештеници со оптимизам дека планираната финансиска конструкција од 3 милиони денари до крајот на годината ќе биде реализирана. Овој храм нема директен донатор или ктитор, него донатори се сите верници на овој град, сите православни жители кои помагаат од своите средства. Државме една божикна новогодишна лотарија, од која имавме собрано нешто средства, кои сега веќе ни дојдаа како добродојдени, па затоа и продолжуваме со градба. Но апелираме и бараме помош пак уште од работните организации, од бизнис секторот на Виничка општина и сите православни верници кои можат да помогнат. Храмот, кој е единствен во Македонија посветен на светиот апостол Лука, започна да се гради во октомври 2011 година, а неговото финализирање со внатрешно уредување зависи од моќта на верниците да донираат и да ја помагаат изградбата. Според зацртаниот проект, треба да биде во форма на крст во должина од 17 метри и 20 сантиметри.